Децата од градинката 25 мај од населеното место Ченто денеска добија подароци, дидактички материјали кои ќе им помогнат во креативното и логичкото размислување. Дидактичките материјали се донација од Дирекцијата за заштита и спасување и Филозофскиот факултет од Скопје. При предавањето на донацијата, деканот на Филозофскиот факултет Ратко Дуев рече дека ова е само мал придонес во разубавувањето на престојот на децата во предучилишните установи и нагласи дека наскоро ќе следуваат донации и од други институции. Значи, јас сакам само да напоменам дека, како што најавивме, ќе следат серија вакви настани, и сега овој скромен чекор, играчките што се позади нас, да ја поттикнеме од општествената одговорност кај не само на овие три претставници денеска, туку кај многу повеќе институции, па и јавниот сектор, за да едноставно направиме едно општество подобро за сите. Може би е скромен почетокот, но се надевам дека во иднина, а веќе имаме најава, ќе ни се придружат и други институции државни, како Музејот на Македонија, Кошкиот музеј, па се надевам дека и донацијата ќе биде многу поголема во иднина. Директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Аднан Џаферовски ја нагласи потребата од општествено одговорно работење и ги повика и останатите компании, институции, па и медиумите да дадат свој пример со донација за која било категорија на граѓани. Оваа иницијатива има навистина голема хумана димензија. Целта на овие хуманитарни акции кои ќе бидат во континуитет организирани е подигање на свеста кај граѓаните и индивидуалната и колективната општествена свест и кај граѓаните и кај општествениците во Република Македонија. Јас верувам дека во Македонија има доволно општествено одговорни луѓе, а ги повикувам и медиумите како општествено одговорни институции, односно правни лица, да се вклучат во оваа акција за да можат децата со посебни потреби да бидат дел од нашата заедница и да се чувствуваат како рамноправни граѓани на оваа држава. Донацијата на дидактички материјали е на иницијатива на Дирекцијата за заштита и спасување, а средствата се собрани во рамки на хуманитарна забава во кафе барот Амбрела. Во изминатите денови, така наречената акција „Заедно под исти чатор“ во ресторанот Амбрела, организиравме хуманитарна донација на средства за децата со посебни потребни, каде што овој дел на играчки и помагала навистина ќе им помогнат на воспитувачките и негователките во детската градинка 25 мај во наредниот период, затоа што навистина овие средства ќе ни бидат од неопходна потреба во делот на нивната едукација и нивното воспитување во детската градинка. Градинката 25 мај со благодарници им се заблагодари на трите државни институции за донацијата наменета за дечињата.